Универзитетската клиника за инфективни болести во Скопје е институција од стратешко значење за Република Македонија. Таа е не само за градот Скопје и околината, туку е единствена терцијарна установа која се занимава со лекувањето на пациентите од инфективна патологија за цела држава. Што би значило дека од цела држава, особено оние пациенти кои што се со изузетно тешка клиничка презентација, особено оние кои што имаат потреба од комплексни дијагностичко-тераписки процедури, се предмет на упатување во клиникава. Годишно на ниво на оваа институција некаде меѓу 20 и 25 илјади пациенти као outpatients, односно пациенти као амбулантски случаи, поминуваат низ амбулантата на клиниката, низ амбулантите на клиниката. Еден добар дел поминуваат и низ субспецијалистички амбуланти на клиниката. Понатака, еден добар дел, некаде околу 3 до 3,5 илјади пациенти годишно се предмет на хоспитален третман, а ако се има предвид дека они престојуваат не еден, туку повеќе денови хоспитално, зависно од тежината на клиничката презентација, зависно од комплексноста на состојбата за која станува збор, тоа би значило еден висок степен на оптовареност на самиот објект, кој е иначе некаде 30-ина години веќе стар, покрај сериозноста во стручниот, научниот и медицинскиот редовен пристап кон пациентите, секако дека ова ќе биде еден допринос на подобрувањето на сите можни услови за натамошно справување со овој тип на заболување.